Децата мора да вежбаат слушање. Слушањето е техника колку време и колку концентрација може да обезбедат. Исто вештина е читањето на глас во себе. Тоа е втора вештина. Трета вештина е децата мора да раскажуваат од најмали нозе, од градинка. Мора да го раскажуваат или прераскажуваат тоа што го читаат. Потоа пишување. Многу големо разочарување беше кога дознавме дека децата, барем оној примерок што го тестиравме со ракописот, 47% од 583 деца пишуваат, а не се разбира што пишуваат. Не само што не е читливо, туку нема правопис, нема големи букви, нема ништо. 47% речиси неписменост. Освен пишувањето, говорење пред други. Мислам дека воопшто не се вежба техниката говорење пред клас. Секој дете мора да стане и да зборува пред своите соученици. Но не само во онаа строга димензија да повтори 3 факти или реченици од некое четиво или од некоја лекција, туку да говори, да се ослободува, да раскажува. Во Германија, во основните училишта, имав прилика да видам. Секој прв час, секој нареден ден, почнува со разговор, седнуваат во еден круг, главната наставничка, помошникот наставничката или наставникот и децата раскажуваат за вчерашниот ден. Не одговараат на прашања за бодови, за дефиниции, за не знам што. Туку децата мора да се научат да раскажуваат, да зборуваат пред други. Тука се крши стравот на нивното слободно говорење. Исто така можам да кажам дека не се вежба доволно, не се дискутира, не се дебатира.